Редовната имунизација на бебињата и децата против заразни болести во Гостивар се одвива во рамки на предвиденото. Од службата за вакцинација на Здравствениот дом информираат дека состојбите со коронавирусот досега немале значително влијание врз текот на работата. Имунизацијата, значи, на бебињата и на малите деца и школската вакцинација си течи нормално. Сега веќе се работи и по пунктеви, се вакцинираат бебињата од 0 до 5 години. Школската вакцинацијата иста е почната, значи првачињата прво оделение, веќе и второ гледам се вакцинираат. Значи таа вакцинација си течи нормално како што е ред. Од пред неколку години родителите почнаа да избегнуваат да ги вакцинираат своите деца со МРП вакцина, наменета против морбили, рубеола и заушки. Одреден отпор сѐ уште има, оценуваат лекарите, но велат дека состојбата е подобрена откако потврдата за примени вакцини стана задолжителна за упис во градинка и училиште. Сѐ уште има отпор, малку можда ограничувањата од Министерството за здравство што се, нели, запишување на школо, во градинка, малку повеќе ги натера родителите и сепак мислам дека и тие родители што има отпор и што ја примеа вакцината заради тие причини, сигурна сум дека нема никакви проблем нивните деца, што значи дека кој сака и кој што може и треба да си ја прима таа вакцина. Ако има веќе некаков отпор, затоа што сметам дека уште некако има така една отпор од родителите за примање на МРП вакцината. Доктор Богдановска апелира родителите да ги носат децата редовно на вакцина и вели, ако детето е настинато, тогаш вакцинирањето се одложува, а вакцина не се дава само ако доколку има тешки алергиски реакции. Секое здраво дете кое што не е болно може слободно да ја прими вакцината. Болно сметам, мислам на некоја акутна болест, што е сега, нели, во моментот на вакцинирањето, нели, температура, пијат сируп или па имаат некоја тешка алергиска реакција на нешто, или на лекови, или на храна, тоа. Иначе нема никакво ограничување друго за МРП вакцина и за секоја друга вакцина. Во редовниот календар за имунизација на бебињата и децата се предвидени вакцини против хепатит Б, туберкулоза, детска парализа, дифтерија, голема кашлица, морбили, тетанус, рубеола, заушки, пневмокок и ротавирус.